Мраз во Македонија дојде од Лапонија. Тоа е на северниот пол. Дедо Мраз таму живее преку лето. Живее со своите помошници ирвасите. Санката на Дедо Мраз ја влечат ирвасите, главниот ирвас се вика Рудолф, тоа е тој со црвеното носе. Значи, преку цела година помошниците на Дедо Мраз многу напорно работат и ги подготвуваат вашите подароци, вашите желби кои што сте ми ги пишале и сте ми ги пратиле во моето поштенско сандаче. Јас писмата ги добивам во моето сандаче и ги читам сите. И после тоа ги подготвувам подароците за вас и ви ги носам. Писма може да ми пишувате во текот на годината нонстоп, цело време, и во јануар, и во февруар, и на лето може да ми пишувате, а може и имейл адресата моја ја знаете, на Дедо Мраз да му пишувате и во електронска форма, има Дедо Мраз Facebook страница, а може и на Инстаграм. Како сакате, така. Желбите на децата во целиот свет се да има мир, да има здравје, радости, војните да престанат секаде, да има чист воздух, да има здрава вода и храна за пиење и јадење. Желбите на децата од Македонија не се разликуваат многу од желбите на децата во светот. И тука нашите дечиња сакаат да имаат здравје, среќа, радости. Некој сака братче, некој сака сестриче да добие, но најважно да имаме чист воздух за дишење, да имаме здрава вода и здрава храна. И возрасните како децата често пати имаат најразлични желби. Некои се реални, некои не се реални. Но Дедо Мраз ќе се обиде и оваја година, како и минатата, на некого да му донесе ново џипче, да му донесе на некого стан или куќа нова за живеење, на некој да му го исполни барањето за одмор од соништа. Дедо Мраз доаѓа најчесто со магија. Доаѓа со ирвасите и својата санка, која што, каде што нема снег, мора да лета санката, високо над облаците, најчесто ноќе кога децата спијат. Каде што има услови, има оџак, Дедо Мраз влегува преку оџакот. Но, каде што нема оџак, со магија доаѓа и ги остава подароците под елката. Значи, секое детенце треба рано да си легне и на сабајле кога ќе стане, ќе го најде подарокот под својата елка. Помошниците на Дедо Мраз покрај подароци подготвуваат и колачиња. Колачиња за дечињата. Сите дечиња ќе добијат и по едно убаво колаче вкусно, направено од вредните рачиња на помошниците на Дедо Мраз. Дедо Мраз посакува во новата година поредовно да му ги праќате писмата, за да може на време да стигне да ги подготви подароците. На вработените во Македонската радиотелевизија им посакувам многу здравје, среќа и радости. На гледачите на јавниот сервис им посакувам многу здравје, среќа и радости. За празниците оставенете со програмите на Македонската телевизија и Македонското радио и уживајте.